Овој период сме насочени на мерките за санкционирање на оние возачи кои што возат под дејство на алкохол и оние возачи кои што возат со прекумерна брзина, прекршоци кои што се клучни за тешки сообраќајни незгоди, односно сообраќајни незгоди со жртви. Во текот на вчерашниот ден имаме 192 санкционирани возачи поради управување на возило под дејство на алкохол, а 490 возачи се санкционирани затоа што возеле со брзина поголема од дозволената. Апелирам до граѓаните да ги почитуваме мерките, да ги почитуваме прописите и им се заблагодарувам на најголемиот процент од граѓани кои што ги почитуваат овие прописи и заеднички предонесуваме за зголемена безбедност.